сметам дека денешното немање повише желба и визија како да се справиме и со зголемувањето на минималната плата. Тоа значи и со ценовните шокови кои што секојдневно ги гледаме, укажува дека визијата за справување и за конечно решавање на овој проблем не постои. Затоа што никаде во светот, еве земете и во теоријата, читајте економските теории и така натаму, не постои ваков раст на цени по услови на ниска инфлација. Сè е ова одраз можеби на манипулација. И државата овде е најповикана да одговори соодветно. Ако правилата се јасни и некој манипулира со тие правила, затоа што нашол простор, мала врата за сето тоа да го направи, за да одредени кругови профитираат, вие не можете да останете како влада неми, затоа што вие го имате механизмот. Ние уште повеќе што сме прва земја во Западен Балкан, во кој што и оставивме закон, а тоа е законот за нефер трговски практики, кој што само ако почне да се спроведе на конзистентен начин, цените ќе бидат намалени најмалце за 30%. Ќе се вратат назад.